Браќа и сестри, времето во кое живееме е максимално тешко, ама ние како ВМРовци ќе мора да издржиме и да ја одбраниме Македонија. Издржиме, ама да. Како? Со стратегија, како? Сестро. Само со стратегија. И тоа агресивно. Знаеш што ќе правиме? Што? Ќе одиме од град во град. Ќе одиме од село во село, од крчма во крчма и ќе го убедуваме нашиот народ дека некој сака да ја раскрчми нашата Македонија, ама ние тоа нема да го дозволиме. Точно. Отмено и јако. Ај, лесно е да се каже, ама тешко е да се направи. Не гледате дека цел свет е против наше ВМРО ДПМН. Сами гледате дека сите се за Зајко. И ЕУ, и НАТО, и Америка. А нас ни народ не е сапи, ни Русија не е сапи, едва и собираме луѓе на тоа митинзите. И мене стварно не ми е јасно во што е нашата стратегија. Не ми е јасно. Протестираме на две недели, одиме по мали градови, Скопје не го чачкаме. До душе пресове имаме, ама никој не сваќа како сила, не е сапи. Нема живот у нас, анемични сме, као да не постоиме. Добре, бе, не е баш све најсјајно, ама тоа е се, шо... Шо да... Јави се, бе. Добар ден, господине Груевски, како сте? Добри сме и ние, еве, во штаб со колегите размислуваме околу стратегија, но на почеток да ви честитам за докторатот. Секоја чест, еве, и од оле имате поздрави и од Дјуро. И еден ден да даје Господ да станете председател на МАНУ. Е, так, да. Па тоа ви кажувам, да, со стратегијава се занимаваме како понатаму да го анимираме народот за да ја спасиме Македонија и так, тоа е тоа. Да, па ако имате некоја идеја, господине Груевски, повелете, слободно, кажете, ќе запишеме и ќе оствариме. Да, да. Добро. Да, извинете, извинете, да. Поздрав до дома, пријатно. Шо вика? Да не ти кажа стратегија некој? Не, ме вика мене шутка ми виси над глава, ти стратегија ми бараш и толку. И шо се ја оваташ? Е, па не знам, не поема. Стварно, шо се ја оваташ? Без визамето. Как знам? Да, господине Груевски. Да, да, уште сме во штаб, да, стратегијата ја разгледуваме за понатаму. А, так. А, ќе одите во дојран одмор. Е, поубава си поминете, супер. Супер, баш убаво. А, јас немам маска за гњурење. Само да ги прашам колеге, да немаш маска за гњурење? Не. Ти да немаш маска за гњурење? Не, ама кажи му, у дојран со отворени очи нека гњури, здраво е дојран скоз очите. Господине Груевски, никој од нас нема маска за гњурење, ама еве колегата ми вика, не би требало маска, слободно, гњурете со отворени очи, дојранско било многу здраво за очите. Да. Да, да, да. Шо вика? Ми затвори. Па шо се јао? Пи, ја не знам што. Добро, до кај стигнавме ние? Стигнавме до стратегија, дали има каква нова стратегија да направиме. Да, бе, да, нешто ни треба, нешто. Знаете што ни треба? Што ни треба? Нас не треба маска за гњурење. Се околу нас е тиња, ништо не гледаме, нити нешто знаеме што да правиме. Аме, многу си дефетист. Аман, бе! Ото корчула. Да, господине Груевски. Па еве уште со стратегијава, да. Да, да. Па при крај сме, да. Так, не, јас немам перај. Само да ги прашам колегите, перај да немат? Немам бе перај, од каде перај? Немам бе, немам. Па никој од нас, господине Груевски, нема перај. Не, немам ни мускули. Па знаете што, господине Груевски, нашите деца се више пораснати, сами пливаат, не им требаат ни перај, ни маски за гњурење, не, немаме ни мускули, не, ни гума за пливање, немаме ништо. Ништо немаме, да. Мислам, многу мрзам вака која... Што вика? Ма ми спушти телефон. И досаден доктор. Ама кај се, јаува, па и уше ке спушта, јас и отидов. Каде бе? Ке правам вечер, ке се дојам маш ми, а ако имате некоја идеја за стратегија, некоја нова, кажете. Чао. Е, систери, тебе ако ти паде нешто на памет, јави се слободно, јас сум достапен. Слушај, отидов брату и ја, па стварно ако ви дома, ако ви текне некоја, јавете се. Бе, на кој да му текне, на нас треба ни текне, бе. Е, бе, добро се, тоа што ја правим. Сите отида. И ја ќе одам. Затворам штабов.